Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Во ова издание објавуваме. Скал, кој е? Кој чумо скал? Ама бади ова е. Па доктор Пофон че као, стану ова и... Кој е на тоа нерзи, кој е на смунце, си ќе се на тај. Скопската општина Сара е ново жариште на COVID-19. Дали расте или се намалува бројот на починати од COVID-19 во земјава? Нашиот процент на смртност е под европскиот просек, под светскиот просек. Бојкотот не е алтернативен. Интервју со известувачот за Северна Македонија во Европскиот парламент Илхан Кючук. Скратен буџетот за санација на колекторскиот систем околу Охридското езеро. Најгорчливиот проблем ние го решивме. Тоа излевање на фекалија во езерото нема да го имаме. За борбата против корупцијата на локално ниво. Дури кога се соочуваат со корупција, на вистина се уште не се чувствуваат охрабрени и поттикнати и сигурни да пријават корупција. Ова е класичен анафилтеризам, пристапот. Саботажа. Останете на Алсат, со сториите се враќаме за кратко. Гледате 360 степени. Влеговме во недела во која ќе стане јасно дали ќе има договор меѓу главните политички партии за датумот за избори, а и дали ќе има ново продолжување на вонредната состојба. И од СДСМ и од ВМРО-ДПМН доаѓаат пораки за отвореност за договор, но засега компромис не е на повидок. Генералниот секретар на главната опозицијска партија Игор Јанушев не исклучи бојкот на изборите, иако повтори дека посакуваат договор. Како на прашањето за изборите во земјава гледаат во Брисел, го прашавме известувачот за Северна Македонија во Европскиот парламент Илхан Кючук, европратеник од Бугарија, дел од групацијата на либерални партии Обновија Европа, во која меѓу другите членуваат партиите на францускиот председател Макрон и на холандскиот премиер Руте. Бојкотот не е алтернатива, нека да припомне само зашто Република Северна Македонија успеа през последните неколку месеца и години, би казал. Защото имаше функциониращ парламент, имаше демократични институции, които разговаряха помежду си. Изпълнителната власт безспорно имаше своята роля, но поредица законодателни предложения тя намираше и подкрепа от страна на опозиционните партии. В една функционираща, в една либерална демокрация има нужда от двете. Плюс, добавям към това и задължителното включване на гражданското общество. Преговорният процес е много тежък. Той преминава през различни етапи. И затова аз не виждам как една или друга политическа партия би решила тежките въпроси, които ще стоят пред нея. Мога да ви дам и обратните примери. Защо, да кажем, Република Сърбия или Република Черна гора имаха отстъпление от преговорния процес и Брюксел ги критикуваше. И основният аргумент беше точно този. Липсата на диалог между опозиција и управляваща сила. Целото интервју со европратеникот Кючук, во кое го прашуваме и дали е можно бугарско вето за Северна Македонија во ЕУ, ќе го видите малку подоцна во емисијата. Бројот на активни случаи со COVID-19 во земјава повторно расте. Тоа значи дека има повеќе новозаразени отколку оздравени и починати. Такви се бројките и за последните 24 часа. Регистрирани се 21 новозаболен, наспроти 17 оздравени. Но анализата на достапните податоци покажува дека додека едни општини го истиснуваат коронавирусот, во други тој зема замав. Дел од Скопските и Тетово предничат во последниот период. Повеќе од Хекура на Кифи. Kjo hartë para gjithë pasyre në fundit të numrit të rasteve aktive të COVID-19 në Macedoni. Ajo që bje në sy është se gati gjysme të sëmurve aktual janë në Shkup, nërsa gjithashtu rreth 20% janë në Tetov. 30% të tjerë të infektuar janë të shpërdar në të gjithë shtetin. Kjo edhe nuk është i vetmi që tregon se ka një zhvendosje të vatrave të koronavirusit në vend. Si pas të dhënave të Ministrisë të Shëndecisë, në dy javët e fundit,
27.9% e rasteve të reja janë nga Shkupi, ndërsa 19.3% nga Tetova. Kumanova, e cile deri kohë më parë ishte në gjendje më kritike, tani ka vetëm 7.1% të rasteve të reja në dy javët e fundit. Nga pjesa tjetër e shtetit, ku jeton më shumë se gjysma e popullsisë së vendit, vijnë 25.8% të sëmurëve të rinj. Por fakti që Shkupi mbetet vatër e COVID-19 nuk do të thotë që të gjithë të infektuarit janë të shpërndarë në mënyrë të barabartë në të gjithë kryeqytetin. Sipas të dhënave të qendrës së shëndetit publik Shkup, duke llogaritur edhe ditën e gjeshme, pothuajse 2/3 të 199 pacienteve aktiv në Shkup janë në komunat Saraj, Gazibab dhe Çair, me çka kryeson Saraj me 41 raste. Saraj me 44.000 banor është komuna larg nga të qenurit komuna më e madhe në Shkup. Kryetari dhe shefi i shtabit të krizës Drejn Begjeti thotë se dhe vetë ai është i shqetësuar. Por, në të njëjtën kohë, ai akuzon se pikërisht në këtë periudhë kritike nuk merr informacione zyrtare për situatën me COVID-19 në komunën e tij. Por e bën këtë përmes kanaleve private. Jam i informuar në mënyrë jo oficiale, në bazë kontakteve që i kam edhe me stacionit policisë, edhe me drejtorin e qendrës për shëndet publik rajonin e Shkupit. Edhe nga ta, do të thënë, kemi dhe besoj që këtë lëshim duhet ta evitojmë, që bashkarisht të informojmë qytetarët sa më mirë, pasi që edhe masat, rekomandimet i sjellin ata, jo pushteti lokal, që vetëm e vetëm të jemi më të kujdesshëm dhe gjithë bashkarisht të kontribuojmë duke i respektu masat që të evitojmë përhapjen e njerëzve të infektuar me COVID-19. Nga Ministria e Shëndetësisë, thonë se as shtabi i krizave dhe as kryetari nuk janë qëllimi i trajtimit të posaçëm nga qeveria. Службата за односи со јавноста во Министерството за здравство информира согласно статистиката на Институтот за јавно здравје, кој води евиденција на национално ниво, односно по подрачни единици. Од информациите кои ги добивме, Институтот за јавно здравје не ги информира општините за состојбата, туку пациентите. Паварсиш нга мрдањет мес пуштети ќендрор дхе комунас, апелет пар мбројќен га COVID-19 у дргуан ќутетарве на тајид вендин. Месажет арритен едхе на Сарај. Пор јо ветам ќе нук мун тъфуат се респектоен га шумица, пор кнга нга та, ќе нук бесојн се вируси екзистон. Ska korona, ollu është vetë gjënë të zajbat në zonë, në miletën. A tu të është i për koronës? Jo, mëre. Ska korona, kur gjënë ska? A më bati hava e me. Po, doktor pëthojnë që ka, staroj... Ku jonë ato njerës i gjënë të mund, të të gjesën ata? Personalisht nuk keni frikë? Qëfar frikë? Që të e mba këtë varë të veç më së më dënëjnë. Se 20 era a pa mundë, për koronavirus, që ka dhe të pruje kjo? Një banor i Sarajit ishte i bindur se i kishin kaluar koronavirusin më herët, madje edhe para se të dijej për këtë virus. Ama të ne ke shumë më herët, ama atëre nuk ja dishin emnin këti. Atëre ishin këtë ambalontët me të smunë, qëta s'ka kur një. Nga na tjetër, janë banorët e Sarajit e cilët janë të vedishëm për rreziqet dhe respektojnë masat. Po mendem që mire vendin tonë mund ndodhi ashtu, e për që duhet me patë kujdes, duhet pak edhe shtetin që ka thot rekomandime duhet me respektu ligjin me maska, me sen se nuk është puna shak. Në komunën e Sarajit po thonë që është vatër e rej ka shumë të infektuar. Folet që ka, po thonë që ka shumë të infektuar, ka edhe vdekët, po nuk e dim saksisht se në cilët ka tunde, po nuk është puna për të lujt. Drejtori qendrës të shëndetit publik Shkup, i cili është nga Saraj, dhe është një nga ekspertët dhe vendit cili beson se COVID-19 mund të keqeni pranishëm në vend edhe me herët. Para se gjithash, përshka këtë numrit të matë të vaksinave jo efektive dhe ilaceve kundër gripit sezonal këtë vit. Por kjo, si pas ti, nuk do të thot që qytetarët nuk duhet të respektojnë masat, sepse virusi është akoma këtu. Apeli im është që ta ruajmë dhe të respektojmë masat të cilët janë të propozuara nga Komisioni i Smundjeve Ngjitëse, si një ndër masat më kyç, unë do të kisha thënë, është që mos të grumbullohen qytetarët në grupe shumë të mëdha dhe të ruajnë as distancën sociale. Përderisa nuk ka realisht një ilaç apo një vakcinë, e vetmja mënyrë
dhe rrugë ngelet distancimi social dhe respektimi I masave të cilët janë të propozuara nga Komisioni Ismu Një Vendicë. Zeberi thotë se Sarajevo është vatër potenciale, por të paktën tani për tani, situata është e ngjashme me atë në aerodrom dhe qendër, kur atje ka pasur një numër të madh të rasteve aktive. Dhe për momentin situatën e kemi nën kontroll. Flas nën kontroll në aspektin epidemiologjik dhe I ndjekim të gjithë rastet, domethënë të gjithë infektuar që janë në komunën e Sarajt, ne të gjithë kontaktet e tyre të para I kemi testuar dhe sot që flasim në komunën e Sarajt janë deri tash të diagnostifikuar dikun 44 raste dhe presim ditët në vim, do me thonë edhe ditën sot që flasim, ta shofim se si do t'jenë rezultatet e personave të tjerë të cilët janë testuar dhe normal strishot e tyre janë dërguar në Institutin e Shëndetit Publik, ku edhe përpunohen këto strishot. Saraj nuk është komuna e vetme që ka qenë në qendër të vëmendjes javët e fundit si vatër e mundshme. Në gjysmën e parë të muajit ishte Velesi, ku infeksioni u përra përmes kontakteve në një kompani më të madhe. Në fund të majit u shfaqën disa pika kritike. Autoritetet thonë se virusi është përhapur në tubime të izoluara familjare. Ndër vatrat potenciale janë Likova dhe Bogovina, si dhe komunat e Shkupit, Çairi dhe Gazibaba. Дали во земјава расте или се намалува бројот на починати од COVID-19? Дали споредено со регионот имаме повисока смртност? На овие прашања 360 степени побара одговор и во бројките и кај надлежните. Александар Димитриевски. На 22 март 2020 година беше потврден првиот смртен случај од COVID-19 во Македонија. Од тој датум, црниот биланс стигна до 113 смртни случаи од новиот коронавирус. Едно од најзначајните прашања во сите држави погодени од COVID-19 е дали новиот број на смртни случаи се зголемува или се намалува. Еве, како стојат работите во земјава? Според податоците кои 360 степени ги доби од Институтот за јавно здравје, првиот смртен случај од COVID-19 во земјава се случил во 12-тата недела од годинава. Бројот на смртни случаи на неделно ниво потоа расте на 5, па на 17 случаи. Од тогаш не може да се врзат ни две седмици една подруга во кој растел или опаѓал бројот на смртни случаи. Тој постојано оди горе-долу. Па дали може да се зборува за тренд на намалување? Мислам дека не. Поради тоа што во медицината еден и еден никогаш не е два. Има болест која што на еден начин идентична болест, идентична дијагноза. На еден начин се манифестира кај еден пациент на друг, кај трет пациент на сосем трет начин. Има многу изненадување, многу нагли влошувања, многу непредвидливи ситуации кои што се случуваат за време на третмано на пациенти. Така да, некаква корелација, апсолутно, ниту пак некакво предвидување не може да се даде. Еднакво важно прашање со она за трендот на нови смртни случаи е колкава е смртноста од болеста во Македонија. Но пред да се погледнат бројките, треба да се научи една медицинска лекција. Што значи морталитет, а што значи леталитет? Епидемиологот и раководител на секторот за контрола и следење на заразни болести во Институтот за јавно здравје, Гордана Кузмановска, вака ги објаснува термините. Морталитет или смртност е епидемиолошки индикатор, мерка за бројот на починати, генерално од која било причина која се искажува на одреден број од таа популација, обично на 100.000 жители, но може и на 1.000, 10.000 или на милион во одреден временски период. Леталитет е мерка за сериозноста, фаталноста на една болест, односно покажува колку од заболените завршиле со смртен исход и се искажува во проценти. Така, според дефиницијата за морталитет, земјава има 54 починати од COVID-19 на 1 милион жители. Тоа е највисок морталитет во соседството и ексију државите. Најблиску е Словенија со 51 починат на 1 милион жители, а најдалеку е Албанија со само 11 регистрирани починати на 1 милион жители. Но Кузмановска
вели дека оваа споредба мора да се земе со доза на резерва. Од исклучителна важност е која дефиниција на смртен случај од ова заболување се применува во дадена земја регион, за да можат правилно да се толкуваат бројките со кои располагаме. Затоа, неодамна СЗО во едно истражување побара сите земји членки да се изјаснат околу начинот на водење на морталитетна статистика во сите значени аспекти, па во најскоро време очекуваме да ги сподели резултатите со сите земји учеснички. Во пракса, споредбите само според морталитетот значат дека Македонија е полоша од соседството, ама е далеку подобра од многу западни земји. Например, од Финска, од Австрија, од Германија, Швајцарија, Шведска, Франција, Италија пак се дел од земјите што имаат и 10 пати повеќе жртви на 1 милион жители од Македонија. Една причина за повисоките бројки на морталитетот во земјава во споредба со регионот е токму начинот на евиденција, вели Филипче. Ние, за разлика од сите други земји, во бројот на починати лица, ги калкулираме и оние кои што им е земен приз материјал за испитување постмортем. Значи, на многу лица им се зема после констатирањето на смртта. Зашто? Заради тоа што сакаме да бидеме свесни за реалната слика на епидемиолошката состојба во нашата земја, да не затвориме очи пред ниту еден факт. Втората многу важна причина за големите разлики во морталитетот меѓу земјите е бројот на заразени лица. Затоа, за здравствените власти е клучен леталитетот, односно бројот на починати од вкупниот број заразени од коронавирусот. Во земјава, таа стапка изнесува 5,7%, што значи 57 смртни исходи на секој 1000 заразени. Со тоа, Македонија е некаде во средината меѓу државите од регионот. Полоши бројки имаат Грција, Босна и Херцеговина, Романија и Словенија. Од друга страна, со понизок леталитет може да се пофалат Бугарија и Хрватска. Албанија, Црна Гора, Турција и особено Србија имаат значително па и зачудувачки малку починати на 1000 заразени. За споредба, леталитетот на вирусот во развиените држави како Германија е 4,6%, а во САД 5,9%. Кај тешко погодените Шпанија, Италија и Франција, бројката стигна до 15,5%. Во нашата држава, конзистентното спроведување на стратегијата на тестирање на лица со симптоми или лица кои имале контакт со позитивен, веројатен случај, придонесе за поголем процент на позитивно тестирани лица и одржување на понизок леталитет, што се промени кон крајот на април и поголемиот дел од мај, кога се намали бројот на тестирани лица и бројот на позитивни соодветно. Тоа што е многу тешко да се предвиди колков број на ново заболени ќе има во период кој што тоа ќе е сведоци сме на прекршување на многу од препораките, на непочитување на мерките за превенција. Тоа што е многу битно е во кој момент од стадиумот на болеста пациентот се јавува во болничката установа. Последните здравствени статистики покажуваат дека во земјава има 447 активни случаи. Досегашното искуство вели дека тројца од четворица заболени ќе го прележат вирусот дома, а еден од секој четворица ќе заврши во болница. Од хоспитализираните, секој пети завршува со смртен исход. Рехабилитацијата на колекторскиот систем околу Охридското езеро е една од обврските што ги презеде државава за Охрид и околината да не бидат ставени на листата на загрозено природно и културно наследство на УНЕСКО. Работата на терен тргна, но со последниот ребаланс на буџетот беа скратени дел од предходно предвидените пари за таа намена. Дали централната власт е вистински определена да го спаси статусот на Охридско-Струшкиот регион? Од Галена Николовска, Ризванович. Расипани пумпи, делумно исправна пречистителна станица, излевање на фекалии директно во езерото. Ова го регистрираше 360 степени пред 3 години, кога ја поминавме целата рута на колекторскиот систем околу Охридското езеро. На дел од фотографиите се забележува дотраеност на бетонските цевки, сраснати корења, несоодветни приклучоци, разни отпадоци, од кои најмногу влажни марамчиња. Од
ден на ден се поголема темпирана бомба, која што доколку не се започне со санирање набрзо и со нејзина рехабилитација, може да предизвикува хаварија. Во декември минатата година, под притисок на УНЕСКО, владата се пофали дека конечно е на повидок решение за тридеценискиот проблем, нашла пари за делумна санација на колекторот. За оваа намена се обезбедени 4,2 милиони евра од буџетот на граѓаните на нашата земја. Но само неколку месеци откако почна зафатот, владата неодамна ги скрати парите. Дали покрај мештаните, туристите и живиот свет, во езерото и летово ке пливаат и фекалии. Направен да обслужува до 120 000 граѓани од Пештани до Калишта. Колекторскиот систем во Охрид и Струга е своевидна артерија околу езерото. Но со запушаности до 100% во некои делови од цевководите, системот кој треба да го штити, често предизвикува излевање на фекалии во езерото. Треба да работи, пошто сите нечисти води од Охрид и Струга доаѓа во мојот град. Иначе, јас сум од Дебар, треба колекторот да работи, пошто треба водата да биде чиста и да ми е да се бањаме на нашето езеро. Пошто ова година, поради короната, нема нигде да одиме на одмор. За да се реши проблемот, владата прво ги спои и ги зеде под своје локалните јавни предпријатија задолжени за колекторот кој тонеа во долгови. На почетокот на годинава почна и првите зафати за санација на колекторскиот систем со отпушување и чистење на цевководите. Проектот се води според студија на јапонска компанија платена од јапонската влада, која со роботи го сними целиот колектор. Чистењето, како што беше најавено, ќе се прави со современа технологија, со цевковод без ископ на постојната мрежа. Од 39 километри, колку што е целиот колектор, сега со првичниот план се предвидени само 3 километри и тоа на три локации. Едно од местата каде се применува оваа техника е во близина на хотелот Парк. Таму веќе е поставена цевка во должина од 1,4 километри, а се работи и на шахтите кај Лагадин, кај хотелот Гранит, како и на потегот од Дајан до Подмолја. Значи, ако може да запреметите, запушувањето беше негде каде до 100%. Се работит со најнов тип на цевки кои што се вовлекуваат кај нас овдека со помош на количина на вода, која што вода потоа се грее и се лади во наредните 24 часа како би се извршила полимеризацијата на материјалот и како што и видовте во шахтата, значи добиваме комплетно нова цврста цевка со која што ќе оневозможи во иднина она што беше во главно и проблемот овдека, премногу навлегување на корења од дрвата и премногу кршење на старите бетонски цевки. Со предвидениот буџет од 4,2 милиони евра, предвидено е и чистење на атмосферската и канализацијската инсталација во Охрид и Струга, како и поправка на сите 18 препумпни станици. Подмолја е едно од местата каде имало најголемо надоаѓање на подземните води и масовно излевање. И од тука со препопување на фекалните води не веќе немаме нема да имаме проблем на препопување на водиве директно во езеро, туку ќе одат со препопување ќе одат во препопна станица Сатеска, од препопна станица Сатеска препопна станица Струга 3, од тука се носи во пречистена станица Враништа каде што се врши самото пречистување на фекалните води. Главната пречистителна станица во Враништа е поставена покрај течението на реката Црн Дрим, каде и се испуштаат водите. Мацески објаснува дека процесот на прочистување не е едноставен. Водата која доаѓа во препумпната станица поминува низ песколовците каде се задржува песокот и густиот талог, а останатата количина продолжува во биолошките и во секундарните базени од каде продолжува кон така наречените таложници, а делни цевковод се пренесува на преса каде и густиот талог низ хемиски процес се испушта во сушните полиња. Додека прочистената вода во последната фаза поминува низ уште една препумпна станица, па се хлорира и се испушта во Дрим. Водата која што излегува на излез од самава станица можам да кажам дека задоволува параметрите, ги задоволува pH параметрите, дозволените pH параметри на самата вода. За таа што се влева во Дрим? Да, на таа што се влева. Значи не е штетна ниту за капење. За па ние се капиме. Луѓето што гравитираат овде кај новие простори, селата Ложани, надолу Велешта, Добовјани се капат. За сега не се јавени
некои заразни кожни болести или пак и цревни болести. Пречистителната станица сега работи со половина капацитет. За да функционира во полн капацитет, потребно е проширување и обнова на целата механизација која е дотраена. Тоа за сега не е предвидено со проектот. Со оглед рековне дека имаме дисторзија на цевководи, имаме цевководи кои што не се во линија за движење на самава фекалија. Имаме влегување на мул, песок, атмосферски води, подземни води, бунарски води. Значи не се работи само за бројка од 120.000 жители, значи не доаѓаат води кои што не треба да доаѓаат во пречистителна станица. Кога би се направиле, од друга страна, кога би се направиле целокупно санација на цевководов, како што го правеше Јапонската влада, што го правеше студијата, тогаш дека овдека ќе имаме многу помалку на... Па, од ова вода што доаѓа овдека во моментов, ќе имаме сигурно може би 50% помалку. Додека за пречистителната станица е јасно дека ќе чека подобри времења, прашањето што повторно се поставува е како ќе се заврши и првичната санација на колекторот ако се крати од предвидениот буџет. Активистите од граѓанската иницијатива Охрид СОС сметаат дека се што прави власта е само шминка пред УНЕСКО. Без целосна санација, велат тие, не може да се говори за вистинска грижа ниту за животната средина, ниту за здравјето на граѓаните. Се работи додека има потреба за слика некаква во јавноста, како што беше случајот со доаѓањето на реактивната мисија, кога излегоа жолти комбиња да ги санираат наводно деловите околу езерото. Сметаме дека е многу штетно средствата кои се првично беа наменети за колекторскиот систем да се пренаменат за што било друго, бидејќи тоа е едно од многу важните прашања за регионот, бидејќи доколку не се реши тоа, навистина има огромен притисок врз езерото и тоа значи потенцијално влошување се по-прогресивно на неговата состојба. Кратењето на парите за колекторот околу Охридското езеро е направено со ребалансот на буџетот, по предходна одлука на владата за прераспределба на средствата меѓу буџетските корисници. Од Министерството за животна средина, кое е надлежно за проектот, не образложија детално, но велат дека кратењето нема да се одрази на работите на терен. За изградбата на колекторскиот систем за Охрид беа планирани 150 милиони денари. При тоа направено е кратење на средствата за 60 милиони денари. Но владата и Министерството за животна средина и просторно планирање ќе ги преземат сите потребни мерки за да нема застој и реализацијата на проектните активности да продолжи согласно планираната динамика. И првиот човек на сега веќе државното предпријатие колекторски систем уверува дека нема застој на терен. Вели дека им биле вратени околу 330 000 евра од одземениот милион, што ќе им стигнат да ги завршат обврските до 15 јуни. Најгорчливиот проблем ние го решивме. Тоа излевање на фекалија во езерото нема да го имаме, протокот низ цевководот во голем процент ќе се подобри, значи негде околу 70% од протокот ќе биде добар. Добар во школскиот речник е оценка тројка. За таа да биде поправена во петка, ќе треба да бидат санирани и останатите 36 километри од системот, вклучително и препумпните станици и главната пречистителна станица. Во ситуација кога се кратат и парите за санација на првите 3 километри, односно за првите 8 од 100 од системот, реално е да се очекува дека Охридското езеро, Црндрим и Дебарското езеро уште долго ќе чекаат одличен или целосно функционален колекторски систем. На Северна Македонија и предстои долг пат во борбата против корупцијата, што ќе биде еден од клучните критериуми во процесот на пристапување кон Европската Унија. Некои навики ќе мора да се променат. Тоа нема да биде лесен процес, особено не на локално ниво, каде испреплетеноста на релациите и интересите е отежнувачка околност. Какво е искуството на граѓаните и што преземат или не преземат локалните власти? Од Петар Клинчарски. На секој 100 граѓани во земјава, 48 мислат дека има корупција во општините. Но во исто време, само 13 самите се соочиле со корупција, а од нив ретко која пријавил. Дури кога се соочуваат со корупција, на вистина се уште не се чувствуваат охрабрени и поттикнати и сигурни да пријават корупција. Неготино е редок пример на општина со назначено лице за прием на пријави за корупција од свиркачи. Но по цела деценија, нема ниту една пријава.
Тоа се должи на фактот што во помалите места сите се познаваат и мислат дека ќе бидат кажани кои го пријавил случајот. Има ли начин да се прекине магичниот круг на недоверба меѓу граѓаните и локалните власти за да се подобри борбата против корупцијата? Веле се меѓу ретките општини кои на официјалните веб страници ги објавија сите документи од областта на интегритетот и антикорупцијата и активно соработува со антикорупцијската комисија. Градоначалникот Аце Коцевски вели дека се и меѓу ретките со електронски прием за менаџирање документи, вклучувајќи можност за пријавување корупција. Основата е не во тоа дали ќе го има тоа на веб страната или не, нема да го има, туку како се во основа поставени работите во општината и во локалните установи основани од општината, дали проваѓува духот на дали се воспоставуваат политики за работење со нула корупција. Според истражувањето на НВО Инфоцентар, како веле се само 14% од општините во државата, најголемиот број или 70% од локалните власти немаат усвоено програма, кодекс или друг документ за спречување на корупцијата во општините. Високи 16% воопшто и не се потрудиле да одговорат на прашањата за потребите на истражувањето. Дека механизмите се само почеток, а не и крај на борбата против корупцијата, потврдува градоначалникот на Велес, посочувајќи ги постапките за легализација на бесправно изградени објекти. Јас не подпишувам ни еден акт за легализација на бесправно изграден објект, доколку на Google снимките во март 2011, кога е стапен во сила на законот, тој објект не постоел. Меѓутоа, во второстепена комисија ни ги одбиваат нашите документи и пресудуваат во полза на странките, иако таму било ливада, немало никаков објект, затоа што законот не предвидува како доказ да се користат сателитските снимки од Google, туку само изјавата на странката која е дадена на нотар. Неготино, за разлика од Велес, е на самиот почеток во процесот на донесување антикорупцијски механизми. И Општина Неготино исто така има подпишено кодексот за однесување на државни службеници, нели, во за работата на Општина Неготино. Меѓутоа, во процедурите сме малце поназад од Општина Велес, мораме да признаеме, за во наредниот период да ги конкретизираме овие процедури, да биде многу полесно достапно за граѓаните, да објавиме се на веб страницата и да ја намалиме, ако има, нели, корупцијата во Општина Неготино. Но оваа општина веќе една деценија има назначено лице за примање пријави од свиркачи за можна корупција. Може би абсурдно, но 10 години никој не пријавил такво нешто. Во последните 2 години, нула пријави е и статистиката на ниво на сите општини во државата. Тоа се должи на фактот што во помалите места сите се познаваат и мислат дека ќе бидат кажани кои го пријавил случајот или слично, или дека вработените општини неготно мораат да го слушаат градоначалникот дека не постапуваат по своите работни задачи што им се, и затоа мислам дека се обраќаат до наредни инстанции за да некоја поголема сигурност чувствуваат и заштита спрема себе како пријавувачи на овие појави. Значи, Државната комисија за антикорупција на повеќе наврати си има обратено до Општина Неготино на анонимни пријави, секогаш на времено се дадени одговорите, до сега не е поведен случај за прекрачување на нормите и законите од страна на Општина Неготино. Според истражувањето на НВО Инфоцентар, од репрезентативниот примерок на 1102 испитаници, 142 лица или околу 13% од испитаниците рекле дека имале директно искуство со корупција, но само 21 граѓанин изјавиле и дека ја пријавиле таквата пракса. Една од причините е што речиси 2/3 од граѓаните целосно се согласуваат со ставот дека пријавувањето корупција може да му донесе големи проблеми на тој што пријавува. Речиси 66% од граѓаните сметаат дека корупција има во вработувањата, во јавните, во преопштините, јавните предпријатија, другите установи, понатаму дека има корупција во назначувањето на директорите на јавните предпријатија и другите институции и установи. Издавањето на градежни дозволи исто така високо котира со 62%. Тука се испроведувањето на инспекцијскиот надзор со 61%,
подготовката на деталните урбанистички планови со 59%, спроведувањето на јавните набавки и 159%, доделувањето на субвенциите и на платата на даноците. Тоа се исклучително високи проценти. Исто така, оно што е интересно, кога ги прашавме граѓаните која функција смета дека е најподложна на корупција, тие посочи одговор кој не им го посочивме ние, а тоа дека сите подеднакво. Како последица на овие перцепции и искуства, генерално, граѓаните гледаат со скепса кон локалните власти. Така, дури 37% од граѓаните имаат лоша оценка за својот градоначалник, што е речиси исто со 38% кои дале одлична оценка. 22% дале средна оценка, додека 3% одбиле да одговорат. Ваквата поделеност на граѓаните се одразува и во одговорите за тоа дали корупцијата е зголемена или намалена во споредба со 2017 година со доаѓањето на нова политичка гарнитура. Граѓаните немаат доверба, односно сметаат дека општините и па и другите институции само декларативно се борат против корупцијата. Патот за надминување на недовербата е секоја општина да преземе широка лепеза на мерки во зависност од нејзината големина и развој, смета Герман Филков од Центарот за граѓански комуникации. И тоа, лица за внатрешно пријавување, за посредување со информации, за пријавување неправилности и механизми за анонимно пријавување корупција. Кога едно лице ќе прими пријави, што прави со таа пријава? Како ја разгледува? Кој ја разгледува? Докаде оди таа пријава, како го врти кругот за повторно да се врати кај тој што ја дал пријавата, значи кај граѓанинот или кај било кој друг. Значи мора да има лице, то сите да знаат дека постои тоа лице или барем општината да направи максимални напори да ги информира граѓаните и сите заинтересирани и да постои процедура што ќе се прави со тие пријави, како ќе се прави. Па да се анализираат на годишно ниво, па од нив да се изработат проценка на ризици, па да се види кои се со најголем ризик, кои најчесто се јавуваат, па соодветно на тоа мерки понатаму и така натаму. Филков препорачува и донесување на низ антикорупцијски политики и механизми во општините на краток, среден и долг рок. На повисоко ниво антикорупцијски политики, декларација за антикорупција, понатаму лице за или повереник за етика, план на интегритет и спроведување на тој план на интегритет. Значи и инкорпорирање, ако општината веќе има, многу малку општини имаат план за управување со ризици, управување, интегрирање на тој план со планот на интегритет или со антикорупцијската политика. Значи системско решавање на борбата против корупцијата за бидејќи само така може да се реши. Значи со било кој од овие поединечни решенија не може, повеќе би било на декларативно ниво за ложбата. Меѓутоа, кога ќе се применат механизми, тие автоматски ви гарантираат законско работење и автоматски стануваат дел од работењето на секој административен службеник и на избраните и именуваните функционери на нивото на локалната самоуправа. А дека корупцијата на локално ниво реално постои, покажуваат бројките од Антикорупцијската комисија, која од вкупно 24 седници одржани во 2019 година, на 22 разгледувала представки или пријави за градоначалници, совети или вработени во општини. Дури една третина од најсериозните прекршувања за кои антикорупцијска повела иницијативи за кривично гонење или утврдување одговорност се однесуваат токму на случај на локално ниво. Предстојните избори се повеќезначни на патот на Северна Македонија кон полноправна членка на Европската Унија, вели во кратко интервју за 360 степени известувачот за земјава во Европскиот парламент Илхан Кючук, европратеник од Бугарија. Од една страна е демократичноста на самиот процес, а од друга потврдувањето на државата како НАТО и една членка на ЕУ. Со Кючук разговараше Владимир Мирчевски. Господине Кючук, во последното интервју рековте дека во Северна Македонија треба што поскоро да се организираат избори за земјата да добие политичка влада и функционален парламент. На што го темелите овој ваш став? Имам основание за тоа, защото всяка една техническа власт е ограничена в рамките на своја мандат и на своите правомоштие. Затоа тя се казва и техническа, да организира изборите. Това е основната цел на всяко едно такова
определение, изпълнено със съдържание. Оттам нататък идват и политическите въпроси. Кой носи политическа отговорност? Безспорно, за да има носене на политическа отговорност, трябва да има и силен парламент, който да подконтролира една или друга власт. Погледнато от европейска перспектива, ние всички имаме интерес в Република Северна Македония да има политическа власт, която да има и с силен парламент, който да я контролира респективно. Најголемата опозицијска партија ВМРО-ДПМН за сега е на став дека нема услови за брзи избори. Како во Брисел би биле оцените евентуални избори на кои најголемата опозицијска партија би повикала на бойкот? Бойкотот не е алтернатива. Нека да припомня само зашто Република Северна Македонија успя през последните няколко месеца и години, би казал. Защото имаше функциониращ парламент, имаше демократични институции, които разговаряха помежду си. Изпълнителната власт безспорно имаше своята роля, но поредица законодателни предложения тя намираше и подкрепа от страна на опозиционните партии. В една функционираща, в една либерална демокрация има нужда от двете. Плюс добавям към това и задължителното включване на гражданското общество. Преговорният процес е много тежък, той преминава през различни етапи. И затова аз не виждам как една или друга политическа партия би решила тежките въпроси, които ще стоят пред нея. Мога да ви дам и обратните примери. Защо, да кажем, Република Сърбия или Република Черна гора имаха отстъпление от преговорния процес и Брюксел ги критикуваше. И основният аргумент беше точно този. Липсата на диалог между опозиция и управляваща сила. Това е огромен проблем, хроничен проблем за балканските държави, от който трябва да се освободим час по-скоро. Решението на казуса, както аз го виждам в Република Северна Македония, да се намери консенсус между политическите сили, да има ясен приоритет, който е свързан с членството на страната в НАТО, реализирана цел, и членството на страната в Европейския съюз. Само тогава страната ще успее да върви по ясен път. Европската комисия ги најавува предлог преговарачките рамки за Северна Македонија и за Албанија за почетокот на јуни, а извештаите од пакетот за проширување за наесен. Кога би можело да се очекува одржување на првата меѓувладина конференција за Северна Македонија? COVID-19 провели многу. Обаче аз сум щастлив по един признак. Удовлетворен сум. Ајде, щастлив е силна дума. Когато света се затваря глобално, Европейския съюз намери вътрешни сили в себе си да се отвори към Западните Балкани. От тук нататък идват обаче и конкретните стъпки, които трябва да бъдат извървени. Моето желание е през месец юни да има ясна пътна карта за Република Северна Македония. Тоест да бъде разработена вече самата методология по преговорния процес. Най-вероятно и комисията ще настоява за това. Това е оптимистичният сценарий. По-песимистичният сценарий това да се случи за септември месец. Но тук забележете нещо, което е свързано и с изборите в Република Северна Македония. Европейската комисия, Европейския парламент изчаква провеждането на изборите в Северна Македония, за да се напише доклада. И аз като докладчик също изчаквам изборите, защото изборите са демократичния лакмус във всяка една държава. Няма как да говорим за върховенство на закона, свобода на медиите, основни човешки права и свободи, ако не говорим и за демократичния процес в една страна. От тази гледна точка изборите имат и едно такова измерение. От още една гледна точка, аз съм част от формата, който е така наречения Жан Моне. Ние искаме да продължим активното си партньорство с колегите от Скопие, защото имаме недовършена работа. Беше започнат този процес през изминалия мандат, активно се включихме през този мандат, имахме едно заседание, но в деловодника има много отворени въпроси, които трябва да бъдат изговорени, утвърдени, да бъде намерен консенсус по тях, за да не се връщаме отново към изходна точка. Не искам да припомням тези грозни събития, които се случиха в парламента, и да продължим напред да работим.
От трета гледна точка, изборите също имат съществено значение. Страната да утвърди своя ясен международен профил на натовска, на европейска държава. Това е изключително важно за бъдещето на страната. Вашата политическа партия не е дел от владеачката коалиция во България, но добро ги познавате состојбите во вашата земја. Дали България може да го блокира одржувањето на првата меѓувладина конференција за Северна Македонија? Многу пъти съм го казвал и пред вашите медии, и пред българските медии, и пред брюкселските медии. Двете страни имат общо минало и трябва да имат общо бъдеще в рамките на Европейския съюз. Ако има отворени въпроси, те трябва да бъдат решавани в диалог. На мене ми се иска Република Северна Македония и Република България да бъдат като Германия и Австрия в Европейския съюз. Да бъдат близки страни, да имат обща политика, да сформират бъдещето на Европейския съюз. Това е най-ценното за мен. Модерният стратегически интерес на целия регион и на Европейския съюз е страните от Западните Балкани да бъдат част от него. Тогава всички ще сме по-свободни, по-сигурни, ако искате и по-просперащи. Не менувајте го каналот, по уште една кратка пауза е саботажата. Санацијата на штетите кои што ги предизвикува новото нормално во голема мера подсетува на некои небаш нормални времења во кои низ рамката на катастрофите се огледаше не само нивото на подготвеност на населението и на институциите, туку и на оние кои од прва рака рапортираа за нив. За многумина, секое задолжување во неизвестност кај банка. Искочи смо надвор, кад погледнаме од одгора, иде Дунав. Е исто како фирмата да ја качиш на брза санка и да ја пуштиш по мразот. Немаше спас, опасно беше. Но ако околностите се тие, тогаш ризикот е прифатлив. Значи, на своја волю, ризик јак, мила душа и да погинеш колку можеш ки се спаси. Таква формула за спас може да се најде и за изборите во отсутство на решение до кое би дошле лидерите и нивните експерти. На зелената маса за преговори веројатно треба да се ослободи столче за состеникот на SpaceX, кој попрво би колонизирал некоја од планетите од колку што тие, кога и да е, би се договориле за датумот за избори. Они измислија како да отидеме на месечината, еве ќе патуваме на Марс, не можеме да измислиме како да изгласаме. Но може би и никој не треба да биде загрижен, на Мегданот ќе се појави вистински репрезент на народот, политичка асоциација која може да биде достојна замена. Таа секогаш е подготвена да настапи да се надпреварува, оти реално, и нема што да изгуби. Го охрабруваме Социјалдемократскиот сојуз и политичкиот врх на земјата слободно да ги закажат изборите на 21 јуни. Интегра ќе учествува на нив и со тоа истите ќе добијат на легитимитет. Што ме тоа готова работа, се очекува враќање во реалност. Во неа, празнично, пак се отвараат проблемите при употребата на јазикот, не поради анимозитетот на источниот сосед, туку врз основа на начинот на кој го користат нашите политичари. Ова е класичен анабелтевизам во пристапот. Денот на словенската писменост случајно се погоди со големиот муслимански празник Фитр Байрам. Или обратно. Седно, бидеќи ако кај нас политиката писменува, не е воопшто чудно кога наместо членови на синодот или на ријасетот, верските поглавари, како заразени, стануваат представници на лекарски конзилиум, кој изгледа добро знае што е живот и кога е смрт. И да знаете дека COVID-19 можем слободно да го прогласим дека е умрено од денеска. Со оглед дека ние ја победивме и заради тоа сме тука пред овај бејтула, пред џамијата, Господе со нас. И на крајот, за оние кои навистина се близки со Бога. Најтешко е неверникот, кога биде верник, тоа е најтешко за вистинските верници. Дај Боже ова, нека помина оваа пандемија, а прво треба да ги лекуваме поглаварите,
на вероисповедите да ги лекуваме. Вирусите се шират без оглед на тоа што ќе го кажат верските лидери. Оти болеста не познава ниту нација, ниту религија. Истото се случува и со глупоста. Толку за вечерва, се гледаме повторно в петок од 22. Пријатно!